Оваа работа кај нас трае од 2016 година со добивањето на дозвола за градба и со сите документации што сме ги извадиле, каде што ни беше ветено дека никаков проблем, ќе ни се отвори патот по ДУП веднаш штом ќе почнеме со градбата. А претходно да ги замолиме комшиите да не пуштаат да влеземе со машини, со, да кажеме, миксери, бетони и сето тоа, бидејќи ова се гради само така, не може на раце. На раце се носени фасади, прозорци и све друго. Од 2017 имаме отприлика пет до шест барања и интензивна комуникација, пошто дозволата ни беше издадена од градоначалникот Стевче Јакимовски, а непосредно потоа дојде градоначалникот Богоев. По интензивни комуникации, дискусии, некако почне таа експропријација и неславно се заврши со тоа да у моментов сме заробени. Практично ние, и ги гледате овде доле, има уште пет-шест плаца, тие се сите заробени и немаат пристап од јавниот пат кој што е уцртан во ДУП од 2008. Бидејќи е тој плац купен во 2012, целно да се сопре овој дел овде, да остане оваков каков што е, а нас куќата ни е заробена, дали целно или нецелно, ние тоа не знаеме, меѓутоа со сите дејствија што се прават у моментов, дојдени сме у ситуација да нас имотот ни е обезвреднет и не можеме никако да влеземе и да пристапиме.